Еднаш ерген бев и јас, сакав мума најлична, моја не стана, не ме засака, од корен ме откорна. Моја не стана, не ме засака, од корен ме откорна. Пијан да бев, ќе се отрезнев, болен да бев, јас ќе оздравев, ама пусти мерак, ратке по тебе никако да помине. Пијан да бев, ќе се отрезнев, болен да бев, јас ќе оздравев, ама пусти мерак, ратке по тебе никако да помине. Добро, шубаво, песниче, да ја знаев поубаво, ќе ти запеев повеќе, ама ми беше шубе да не ја зафркнам работата. Кај си бе, Марче? Еве сум тука. Е, шубаво. Малце да се видиме, да се подружиме. Да ти кажем, ако не се овие емисиите, нити ќе се видиме. Да. Нити ќе се подружиме. Точно така. Бо, од кога се немаме видено со тебе, па добро, само на вакви работи, на свадба, на ова, на она, работни луѓе, сега родители двајцата, Да. пресно што се вика. Дај Боже, само за убави работи да се Само за убави. Додуша ти порано од мене си родител. Да. Ако помал. Како е вака со две деца животот? Супер, одлично. За мерак. За мерак. Малце повеќе обавези, ама. Да, така. Повеќе со обврски, ама се супер. Си го тераш народното. Да. Ме бендисва што си пееш традиционално, како наши крај што се пееш, што се вика. Знаеш, не си, оти обично луѓето кога ќе влегват, без разлика ли во забавно или во народно, стално влегват со некој идол и почнуват ко него, пробват, па вака, па така, ти си имаш некој твој стил, да речем, некој мелос што си го тераш тамо, што тоа ме бендисва многу. Кажи ми, повеќе ти се мерак традиционалните македонски си ги тераш, овие што се од демирхисарскиот, кичевскиот крај. Така, така. Тој мелос ти е померак или? Па вака сега. Тоа што сум почнал, да речем, да слушам, како што викаме, што си задоен. Задоен. Да. Така. Тоа ми е, да речем, и на срце легнато и тоа што сакам да го пеам. Е, сега, нормално. Си пееш и друго, и по свирки, и по забави, по се, мора малце да се има разноликости во репертоар и во се, свириме за луѓето, тоа што го бараат, се разбира, ама претежно давам, да речем, значење повеќе на нашите македонски и, да речем, овие наши, од, како што велиш, од нашиот крај, демирхисарски, кичевски, охридски, во тој регион сме. И тие сме луѓе. И свадби што свириме во тој регион сме, поќето ни се и тука. Нормално е дека ќе вметниш се останато, пошто кој што рече за народот го правиме ова, знаеш. Ама треба си го негуваме нашето и секој од својот крај треба да си го Јасно е, да. Ама се зависи, некои си се и ограничени, да речеме. Јас, пример, јас за мене, како кажувам, и ти и македонски пееш, и српски, и англиски. Да. Да не сме ограничени се само, убо е во ред да се клаи значење и предност на нашето. Дефинитивно. Ама не, види, не е само сега, дедо ми Тале уште ми велеше на времето. Да. Ќе знаеш, рече, од сегде по една песна, барем по две. Јас, вели, напред знаев една румунска и ќе ја почнеше, една италијанска и ќе ја почнеше директ. Исто татко ми сега правевме. Може него ни знае точно текстот, ама тој ќе ја направи и ќе му го направи мерако на луѓето. Ама тој што ќе дојден пример, ако побара, тој ќе ја испее, да речеме, музиката ја знаеш, текстот колку и толку. Не се знае никогаш кај и која песна ќе ти ја побарат. Убаво е да се знае, се нормално, не може се, ама Така си. Во глобала е. Јас кој што се сеќавам, си почна ти со тапанчето едно време, да, да. Помал. Си тропаш уште, си тераш. Како не, да. Мислам, по свадби вака се тераш и со тапан или само си пееш? Како ќе дојде? Како ќе има потреба, така. Е, инаку почнав со тапан, да. Демир Хисар во Културно-уметничко друштво Илинден. Таму ми се првите почетоци, Демир Хисар. Шуво. На 5-6 години. И после како што нарасна со обврски, со факултет, средно и малце по Е така, сега со децата, со ова, со она, со различни ако тропиш дома ќе се расплачат и тоа е, нема. Кажи ми, свадбичињата македонски ги терате веќе некое време. Да. Има некоја значајна промена последните десетина години, еве да речиме, пошто редовно свирите, а времињата се менват и младите се поќе сакат помодерни свадби, да речам. Репертоарот на свадбите ме интересира, освен тие што се традиционално на почеток татко, мајка, зет, невеста, ова, она, не знам како одат. Другиот дел од репертоарот, дали се менва многу или пак е тука некаде? Па, вака. Ние претежно свириме во овој регион тука, Битола, Ресен, Демир Хисар, Кичево, Прилеп. Спрема тоа што беа свадбите пред короната, не се исти во, да речем, со гости. Малце се прават како помали свадби. Помали, да. Во потесното семејство и, па, така, поблиски луѓе. Како што имаше порано свадби со 500 гости, 400 гости, се малце е поретко. Ретко. Ама во репертоарот ние пак да, тоа сакам да ти кажам дека ние знаат што свириме и тие што те бараат за секоја, така е, да, група си има посебна публика и така да не знам, кој ќе знаеш ти што свири, пример го викаме Виктор, Виктор, знаеме што пее, знаеме што свири. Е, така е, да. И затоа ни се одбрани, да речам, свадбите, да, прав си, ама претежно свириме повеќе македонско. Обично те слушат на свадба и му се бендисва и те барат заради тоа. Нормално, се мора некаде да има измени. Има со диџеи, како што реков, да, веќе за разлика од Скопје, таму е малце таму е повеќе на диџеи и на забавно, свират само еден сат. Така, да, и порано си завршват, си одат подома луѓето, ти кажам право. Ама не, порано имаше еден период кај што немаше толку ограничувања, кај што траеа свадбите, дур тера, тера. И траеа, и повеќе се пијаше, и сега и со полиција, и со се. И пари поќе даваја, да. И пари, и порачки. Сега нема порачки, нема ни пари. Ќе кажат зето и невестата. Да, да. Зето и невестата не ќат порачки. Не. Нема, се менува. Ливче со забранети песни, да не се свират тие. И тоа го има? Да. Во вистина свадба, јас си имам смеено многу на свадба, три пати со ред, туѓа си бескрајно му ја порачва, са дали кума ја порачваше некој, не знам, ја порачваше, песната е преуба, нема збор. Јасно. Ти на свадба на кума порачваш, туѓа си, ај еднаш ќе помини, пошто е хит, ќе ти си испе супер песна во ред. Три пати со ред да свира. Така, така. Знаеш, се врати таа песна, ете. Да. По толку години се врати за хит, е, се свири и по свадби. Ете, тоа е. Добро, има и песни што немаат никаква врска во текстот за на свадба, ама се свират. Да, да, добро, тоа е нормално. Ако гледаме така, ќе треба да ги одбереш да се многу малку песни. Така е, шо. Мене ми имат побарано, се собрале комитите, јас не знам шо има тоа со свадба, ама ги имава она патриотското луѓето. Така, така. И скроз, или пример, Оган го гори Брезово. Јасно. Тоа е тоа, ќе си ја испееш, ќе си ја направиш. Ако јас не ги пеам, мислам, не го терам тој стил, тие некои мора да ги знаеш, брат. Сакал, не прејде. Некој ги знае, ќе ги испее тој, битно да се знае песната. Ама и во последно време, да ти кажам, многу и како некои патриотски чувства има во луѓето. Има. Ги бараат песните патриотски. Едно време беа малце Беа забораени. Забораени. Беа забораени дефинитивно, брат. Сега, значи, некако како тренд дојде патриотски песни и се снимаат, еве, последно да речеме, гледаш дека се снимаат повеќе патриотски и преработки, и кавери, како што вели мама. Да, да. Нешто беа забораени, дури како срамота да беше, демек, ајде бе сега, да, знаеш, да, малце ги избегаваја дури на моменти луѓето, такво чувство барем јас имав. И сега кога почнаа да станват пак еден преработка, друг, така, почнаа хитоа да станват. И сега кај да се, јас пример забавно свирам и ми идат одма, Ѓурѓа ќе ја направиме, да, ќе ја направиме, не можеш да не ја знаеш таа песна, со тоа е. Убаво е што се преработуваат и тоа сакам да го кажам, само мене, како, еве, јас да речам, не ме бендисва што некои многу ги, да не се навреди некој, ги запустуваат песните. Тука и ги запустат и што вели од кај нас зрпе, да ти е страв, вели, да ја пуштиш, да ја слушаш, ти се враќат, вели, од стомакот. Скроз, скроз. Татко ми стил мој, тие па повозрасните свирачи, па ич не можат да ги слушат. Мислам, тоа е во право се, тоа е факт. Кога ќе ја направи некој текстот ќе го изменат, да, да, мелодијата ќе измени, кога ќе ја пуштиш, не знаеш дали е таа песна. Да, од што сакат. Во ред, тие се менувале од време на време, нормално. Немало ни CD, немало ни касети, не ги снимале. Така, тие ги пренесувале од човек на човек. Во ред текстот дека ќе го згрешиш, ќе го љуфниш, ќе го измениш, ама скроз да го измениш текстот и да не се знае што значи, тоа е веќе. Има, има. Пак велам, убо да се снима и ние, секој ќе згреши, не оти не. Така е. Во жива свирка е пример или кавери како што снимаме во живо, во ред, ќе згрешиш. Така да, нормално. Се гледа дека грешиш да не се враќаш, ама ги снимаат в студио и да, да направиш песната. Да, јас имам правено муавет така со еден наш композитор, Што, мислам, баш на та тема, за некој текст беше што јас знам дека е грешен, ако не сум онаквал со песната, зошто му викам, абе, стално еден речи вака, друг речи така, така го снимивме, така нека остани. Добро, реков, мислам, во ред. Прво, секој си има право на свое мислење, сега ти ако ја правиш како автор, ќе си ја направиш ти како што мислиш дека треба. Ама така, на крајот на денот традиционална музика, знаеш, треба да се И од песните што сега, да речеме, по ново компонирани, има и живи автори. Има. И сега ти не можеш да го прескокнеш него, да не го прашаш како е, ако не знаеш. Така. Оти тоа што не се знае, мора да се праша. Така е, така е. Ако е народна, веќе останала од народот, нема композитор. Така е, така е. Сега има и живи композитори, затоа има, со жив пример ти кажувам дека убо е ако се снима нешто да се праша дали ќе ти дозволи вака и вака. Така е. Сепак тој е автор и на песна и на музика, на текст. Дефинитивно. Може и нема ни да ти дозволи човекот, може нема да му е мерак. Е, па нема, и јас така велам сега, да ти е побара некој што не знае да пее, ама му било ќеф да ја снима. Се бидва, брат. Нека прат мерак децата, бе. Кажи ми ти што ќе свирниме сега, ако сме кај патриотското нешто, од наши крај да маниме таму. Наши крај да, една демирхисарска. А, песна демирхисарска? Да, да, да. Ајде да маниме. Јас може ќе ти ја загрешам малце, ама за убо нека е. Нека не се лутат демирисарци, поздрав таму. Ние од Брезо вака малце полабави сме. Да. Под пазувите на Бигла планина и каде што Црна извира, таму е мојот убав роден крај, историски Демир Хисар. Таму е мојот убав роден крај, историски Демир Хисар. Демир Хисар, сакан роден крај, историско славно минато. Во мислите носам кај да бидам, срце ми тагува пак да те видам. Во мислите носам кај да бидам, срце ми тагува пак да те видам. Си викаш, дај да завршам тука, оти овој пепел ќе ја направи. Бо, шо убаво песниче. Има убави песни вакви, Демир Хисаро. Имат, бисерите имат покесни имено. Има и песни и постарите, се кои се живи и кои памтат, ама не се, да речам, никаде забележани, не се ни снимани, ги знаат, не ги знаат. Јас дека учев Скопје на факултет на музичка уметност, етномузикологија. На етно беше? Да. И браво. Професорот Александар не пушташе во Кичево, Кичевски регион, ти одите по селата, теренско истражување. Што е, да речеме, значајно за тој регион, какви песни се пееле, пример, да речеме, за обреди, за Великден, за празници, и ќе снимавме така и го снимаш со камера, како сега. Да, бе, да. Јас сум Марко, се представува, пример, информаторот, и имаше една случка, пеи песна, му текна, а, рече, не ти ја пеем повеќе, ти ќе правиш пари, вели со. А мене за факултет ми требаше. Од нигде. Јас никаде. Реков, не ќе правам нешто, мене за факултет. Да, бе, да. Да направиш. Да има запис труд некаков. И да се зачува. Ама ете, ќе речеш некој знае, некој не знае, ќе ги измеша и текст, и мелодијата. Да. Е знае, не ја знае, не е точно комплетно, ама убо е да се појди пример кај што има живи луѓе од постарата генерација и некој што знае да се забележат, да се направат со ноти, да се запишат и Така е. Така текстот. Е. Јас Ама ретко кој. Јас тој и самиот ми велеше, и луѓе ми велеа, снимај го, снимај го, и го имав два-три пати снимано. Кој век ќе седнам да ги онаквам тие снимките, не знам, ама еден ден ќе излезат. И како видео, Убо е и ќе ги направам и песничињата, да. Оти исто професор Бужаровски исто имал правено, Бужаровски, да. Имал правено такви некои записи и ни кажуваше и тоа што го рече тој го приметив и со дедо ми, дека многу пати луѓето исто ги пеат песните, знаеш, поке песни се, ама со мелодиска мелодијата, да, тука е негде, текстот, нема многу промена, ама текстот различен ќе биди. Битно си има специфичност, дури вика, тој кажуваше дека истите бабчорки, пример, од некое село, Така. После 20 години му правел пак интервју, вели, буквално 3 милитона е разликата во интонација, дури иста интонација имат во пеењето скроз. Така е, нити така. Учеле негде, нити она, така си ја пее, ја пеат секој ден и му остана, така што велиш. Прејако, брат. Имаме многу традиција, бе. Знаеш, мала држава сме, ама многу, многу различни има елементи во традиционалната музика на толку мало парче земја и убо е да се зачуват сите. И има, ама пак ти велам, многу слабо генерациски стоиме со интерес за Слаб интерес. Сега Не мора само да е за музика. Еве, да речеме, има луѓе кои што собираат народни носи. Има. Не мора да е само музика. Да, бе, да. Абе, си има повеќе Ако не се тие што, еве, од постарата генерација, некои што зачувале песни или народни носи, кај ќе најме сега ние? Не можеш да му покажеш на некој или на детето, на децата наши, да му покажеш, е, ќе му речеш, не ние, ама нашите баби, дедовци носеа вакви фустани, вакви носи. Да, имаме по некоја слика ние од на времето што чуваше баба ми некој носи, ама сега кај се и тие, дали ги даде А, и сега и друго, та, дека спомна со слики. Кој ваѓа сега слики? Никој, брат. А на некој му е ќеф, ти земиш слика, ќе ја видиш, ќе ти остани. Така, сега нема. Во телефонот, ја сликаш, ќе го смениш телефонот, загина сликата. Ќе нема меморија, ќе ги избришиш сликите за друго. Се изменија многу работи, што не се во некоја корист за нас и за децата, да речеме, наши. Не знаеме како ќе растат ни тие, ни ние. Еле, тоа е често тема на муавет, последно, да ти кажем право. Ама тоа е, брат, како што ќе иди времето, ќе тераме, ќе се учиме и ние со нив. Јасно, мора со генерацијата да се движиш со технологија, со се напред. Така е, така е. Ние имам, ете, онде се, ќе ги видиш после, видеокасети од на времето и сега купвам некои што ми требат картици чуда за да ги префрлам, за да ги имаме, пошто на нив има буквално цела историја имаме, првите седум родендени со брат ми од, не знам, од тука слави што се праеле, што сме свиреле со дедо ми, со, значи, собрани баби твои, баби мои, фамилиарно собрани, разбираш? Јасно, јасно. И сакам да ги извам, да ги вратам малце во живот, да речем, да си ги изгледам и да си ги имаме како документ за утре, задутре детето кое порасне може да му покажеш, еве јас како сум растел, Така е. какви биле времињата, оти многу се менва времето и новите генерации, ако не му покажиме како била работата, тие ќе знаат само во странство како е, оти денешно време со интернетот само тоа се гледа. Така, и затоа странски идат и празници и све поќе се слават отколку наши. Јасно, јасно. Ние сме пак, да речеме, христијани православни, славиме некои празници што нема врска со нас. А и друго, дека спомна за слики. Ќе клаеш на стори, да речеме, ете, и завршува тоа и никој поќе не го гледа. Никој порано. А вака е убо, пример, по 10 години ќе порасне, децата наши ќе пораснат, ќе ја вадиш камерата, ќе ги извадиш видеото, ќе видиш како е, убо чувство е, не е дека Да, бе, да. Убо е да го имаш како документ. Така, сега, секој различно, некој си има други сфаќања, да речеме, и Абе, секој со умот, знаеш, секој како што сака, не е индивидуална работа, ама убо е да остани нешто да имаш за идните поколенија да те видат. И затоа убо е и музиките да останат. И затоа му велам јас на денешните групи, снимајте и видеа, не само песната и слика клаја на YouTube. Помина тоа време, са денешно време телефон имаш, ако ништо друго, клај го телефонот, сними се. Абе, и видеото си има многу улога во тоа колку ќе биде, како ќе биде гледана и слушана. Си има марифет, во секој случај. Некој може сака и спот да види. Дефинитивно. И сега ако сакам спот, ќе ја слушнам и песната и се си има зошто и како. Така е. А песни снимам, можеш песни снимаш, најубавите песни, хитови да се, ама што велиш, еден спот ќе снимиш, многу поинаква слика дава. Поинаква. И друго како ќе гледаш. Друго е, друго е. Порано беше радиото главно, онака, што ќе слушнеш на радио, тоа е. Ама сега веќе други времиња се. Не дека не се слуша радиото, ама сепак кога ќе го видиш нештото, кога ќе имаш целосна слика за приказната, подруго е. Кажи ми ти, знам дека имаш снимано сплетој многу песни, многу народни, имаш нешто твое снимено, некоја твоја песна? Имам и сам, а и со групата имаме и CD извадовме пред 2 години. Ете, више немав појма, јас да ти кажам. Да. Шубо. Мерак ми е кога ќе работат луѓето, брат. Без разлика дали сам, дали со групата, дали било како. Мора да се работи и да има нешто ново цело време. Што правим, абе, дека пред се сакам наши песни, наши да бидат, авторски, дали ќе бидат кој композитор, тоа не е Нема кој како ќе се договориш, ама да е, остаи нешто наше што ќе биде. Еве, како што пеевме сега од Демирхисарски бисери. Порано пак ќе речеме сега не соло кариера, вака, така, групи. Потешко е со група, ама е убо. Убаво е, брат. Квалитетна песна, нема врска дали од група или од Така е. сам пејач или пејачка, како и да е. Така е. Потешко е со група, оти поќе табиети, знаеш, дур се погодиш, иначе ако се погодат табиетите, нема поубаво, брат. Абе, во се е така, мора, попушташ еднаш, Така е. некој ќе попушти другиот пат и Така е, си знаеш, чим си женет со две деца, си знаеш. Ќе попуштиш сега, ќе попуштиш попосле. Пак ќе попуштиш. Пак ќе попуштиш. Од таа страна за попуштање како било, ама ти ќе си попуштиш, ме се. Нема, мора да има баланс, мора компромис во што и да е, и на работа, и каде да се оди, ако, како што вела, со глатов ѕид, не. Ништо не се постигнува така. Туку кажи ми дека работа спомна, некој ми спомна некој дека си предавал негде. Да, во економско сум. Во економско си, о, професор по професоре. музичко, да. Иди, браво. Само таму си, немаш негде на друго место? Само таму сум сега, за сега, да, од септември, па здрави, живи. Како улогата како професор? Мене, да ти кажам искрено, од секогаш ми беше ќеф. Си мераклија, значи, за таа работа. Да. Пак со деца е малце потешко. Е, и деца во прва година. Затоа те прашам. Деветто, сега поново деветто. Не. Прва и, ама добри се. Нови генерации се сега. Нови генерации. Не, јас тоа правиме муабет и јас ти речам, сум помала од вас, да речам. Ама поинаков беше некој стравопочит имаш кон професорот, кој, јас сум бегал од на школа и во музичко бегав. Кој сега ми текнува. Нормално, брат, сите бегале, ама. Зорица Петрова ми беше по клавир и избегав еднаш од начас и се скрив вака, капата имав клаена, ама ме виде таа, абе, ти се криеш, ми вели. Кажи, не идам, начас и не идам. Да, бе, да. Јасно е. Тие се музичко, се знаат. Кога ќе појдеш од другата страна, од кај професорот, е веќе скроз поразлично. Нема што ќе ти излажи. И па тоа е. Ние пак ко деца, е, не читале, ко буквари не читале, ама нема врска. Професорот ми се јадеше, ми се слоши, сега, абе, да си одам, се е во ред. Да, јасно е се. Или не научив и препишав и така, како и да е. Нема врска, терај си. Тоа е за нас или за нив сега, за учениците, и ние кога сме биле ученици, си препишал, не си препишал, тоа за тебе. Така, така. Кај мене беше поинаку кога предавав оти приватни школи. Така. Децата уствари сакаја да дојдат на час, ме Јасно, јасно. Не идат заради тоа што мора да има музичко. И многу беше поинаков пристапот, ама сепак и пошто имав од различни возрасти, и од 4 години укулеле ги учев, па до, имав 70 годишни некои што ми идеа групни часови беа. И многу, многу поинаков пристап имаш со сите и кој си одев дома, брат, дено, пример, 2 часа да имав, кој си одев дома, бев како, не знам, како куќа да имам кренато денес. Тешко е. Преморен. Јас првиот пат така ми беше многу тешко. Не, ништо не правиш, ама заморен психички некако и тешко. Психички е, да. Абе, за убаво нека е, битно да му оставиме на децата, тоа ми, најбитно мене што ми беше како професор, не знам тебе како ти е, како ги гледаш работите, мене што ми беше најбитно е јас да му остам впечаток и да му остам уба енергија, да му е мерак да се врати другиот пат, дали ќе биде тоа со муавет, дали со музика, дали со што да. Па и јас исто сакам да кажам, не си само да го научи да свири. Да, научи го нешто друго. Кажи му како Скроз. И идеа, се разбираме. Влегват низ врати, почнува ми кажва, да ви кажам што се случи. И си правиш нешто, си го тераш муавет. Кажи ми што да направиме уште нешто за крај. Да ја крунисаме работава и дојдеме да касниме нешто ти. Да. Пепи Вафтировски и Војо Стојановски мене ми се омилени пејачи. Од Пепи ќе направиме една убава песна, ја знаат скоро сите. И, има и препеано. И Каролина и останати кавери. Ако згрешам, нека изгорам. Може? Може. Ти не плачи, мајко, што сум далеку и сам. Ти не кревај магли, силни јадови, својот пат затрупан, се уште го знам. Ако згрешам, нека изгорам. Својот пат затрупан, се уште го знам. Ако згрешам, нека изгорам. Еј, ридови, сини мориња, сам ќе морам да ве пробијам. Еј, кораби, назад пловете, ако згрешам, нека изгора. Еј, ридови, сини мориња, сам ќе морам да ве пробијам. Еј, кораби, назад пловете, ако згрешам, нека изгора. Шубо песниче, еј. Малце може ги загрешив акордите, ама многу е песни има Пепи. Алал да му е. Па и ти битолчанец. Значи, абе, нашиот регион, тоа е, регионот е таков, ме сваќаш, сега да не биди нешто дека со врски. Не се фалиме, не. Имаме многу Западниот регион е поразличен. Дефинитивно. За песни, за пејачи, за автори, за сликари, за се. Комплет. Писатели, чуда, се. Така, така, така. Треба почесто вака дружби да правиме, море човек. Ќе си направиме. Ние од што, знаеш, живото, многу чудни времиња дојде. Не можеме со никој да се видиме. Со никој. Порано се дружевме, знаеш, со луѓе, со другарите што ти се, што се вика, што си порастен, не можеш да се видиш. Сега па и дека со деца, детето ваму, овај таму, работа, не знам што. Различни обврски. Животот многу, многу брз дојде, ама треба дефинитивно, зато ја направив малце оваа емисијата, за да имаме повод некако да се присобираме малку, да направиме некоја соработка, и да остане, и да се подружиш, се. Па тоа е тоа. Нема како поинаку да ги рашириш хоризонтите како музичар. Мора да биди ова нашата работа, вистина AI ги зема работите на сите, ама ова нашата работа си бара физички пристап, знаеш. Бара. Не можеш само со интернет или само со технологија. Мора физички да дојди магијата за да ја има. Звер, фала ти што ми дојде, пак да ми дојдиш, сега знаеш кај е студиото, Да. Кога сакаш, што треба, тука сме. Мило ми беше и мене. Се ме бендисам многу, јас ти кажав и пред дека прв пат идам, ама си го дотерал, си го средил како што треба. Сега, брат, нека потпркнат малите малци, да и клаиме овде одма директ на снимање. Јас му реков на жената, демек, да не го сликаме сега, да не го, сега реков не го сликаме, ама малце го потпркни, сака неки, ќе биди главна улога, што да му правам? Тоа таква му е судбината. Ќе ти помага, ќе стега да снимање. Прво тоа ќе го научам, пошто не ја научив да снима, таа ми снима на спотови, обично да, сум јас во кадар. И ја, има помали камерчиња, ќе го научам и него, овде ќе го научам музиките. Да си има тој еден занает, па после што сака нека прави. Така е, така. Звер, фала ти уште еднаш. Фала. А, и фала ви, дечки, и вас. Се надевам дека убо си поминавте, се надевам дека ви беше лабаво и се надевам дека пак ќе се видиме наредна недела во 18 часот. Ако не, да сме здрави и живи. Поздрав, имајте убав ден.